Во ред, чудовиште над чудовиштата, нема да ме запреш. Ниво 12. Магија на предвидување, промена, контрола, лево, десно, лево, десно. Крај. Не требаше десно, лево, десно, лево. ХПВ, хуманиот папилома вирус, е многу чест вирус и најчесто се пренесува сексуално. Всушност, речиси 80 проценти од сексуално активните возрасни лица ќе го имаат вирусот во текот на нивниот живот, а повеќето нема да имаат симптоми. ХПВ се пренесува преку контакт на гениталиите или преку сексуален однос со некој што ја има инфекцијата. Постојат многу видови на ХПВ, а 90 проценти од нив ќе исчезнат во рок од 2 години. Меѓутоа, во некои случаи, ХПВ може да предизвика развој на генитални брадавици. Неколку специфични типови на ХПВ може да го зголемат ризикот личноста да добие рак. Добрата вест е дека постои вакцина која може да ги заштити луѓето од тие опасни типови на ХПВ, а тоа значи заштита од рак предизвикан од овие типови на ХПВ. Вакцината е безбедна и многу ефикасна. Ако ја примите заедно со сите дози во соодветните временски интервали, таа обезбедува речиси 100-процентна заштита од девет различни типови на ХПВ. Вакцината е најефикасна кога се дава пред некое лице да биде изложено на вирусот, што значи пред да има секс. Ако веќе сте имале секс, а уште не сте ја примиле вакцината, тоа е исто така во ред. Лекарите ни велат дека вакцината може да биде многу ефикасна и ако ја добиете и сега. Ако не сте сигурни дали сте ја примиле вакцината, прашајте ги родителите или старателот за тоа. Запомнете, дури и ако сте имале вакцина против ХПВ, сепак е добра идеја да користите кондоми за да се заштитите од други сексуално преносливи болести. Вакцината за ХПВ, тоа е одличен начин да го заштитите вашето здравје. Не заборавај да ме посетиш на amaze.org или на мојот YouTube канал за повеќе. Чао!